Денеска во Македонија се одбележува долгогодишната традиција на правење и подарување мартинки кои символизираат здравје и среќа. Мартинките се носат до моментот на здогледување на првата ластовичка. Црвено-белиот засукан конец, наречен мартинка, денеска на почетокот на месец март се дава за здравје некому. Овој обичај се јавува во неколку форми, во зависност од државата каде се практикува. Во Македонија ги носат и мажи и жени. Мартинката представува засукан бел и црвен конец, најчесто волнен. Боите имаат строго определена смисла. Црвеното ја символизира крвта, а белото – среќата и животот. Традицијата е на првиот ден од март на старата жена во семејството да врзува на рацете на децата засукан бел и црвен конец за здравје и против уроци. Затоа со мартинката се кити котлето во кое се дои првото млеко на Ѓурѓовден. Со мартинка се заврзуваат билките од Иванден. Мартинките се носат до појавата на првото процветано дрво или на првиот виден штрк, а во Македонија и до здогледување на првата ластовица. Потоа се ставаат под камен. Ако после еден месец под каменот има мравки, годината ќе биде берикетна. Традицијата вели уште дека среќа носи таа мартинка која ти е подарена. Во рамки на традиционалната манифестација Среќ на Баба Марта 2018 во трговскиот центар Рамстор Мол во Скопје, изложени се рачно изработени мартинки од Македонија, Бугарија и Романија. Организатор на настанот е Центарот за научно истражување и промоција на културата ХАЕМУС и е дел од активностите врзани со интернационалната апликација во УНЕСКО по повод признавањето на овој традиционален украс како нематериално светско културно наследство.